Само девет екипи ќе учествуваат на овогодишните Илинденски спортски игри, кои традиционално се одржуваат во Чешиново. Организаторот во присуство на претставници од пријавените екипи, како и на претседателот на судскиот актив при ОФС Кочани, синоќа ги извлекоа групите за престојното 47-мо издание на фудбалскиот турнир на ИСИ. Деветте екипи се поделени во две групи А, која ја сочинуваат Чифлик, Облешево, Крупиште, Карбинци и Бање, и група Б со Соколарци, Чешиново, Спанчево и Калниште. Натпреварите ќе започнат на 7 јули во 17 часот и 30 минути со дуелот помеѓу Соколарци и Спанчево. Поради намалениот интерес, а за враќање на популарноста на турнирот, организаторот најави дека од следната година тој ќе претрпи суштински измени. Наместо самоиницијативно пријавување ќе бидат поканети екипи од општините кои гравитираат во источниот дел од државата. Плус, значително ќе се зголеми наградниот фонд на најстарата и најмасовна спортска манифестација во регионот.